Жените имаат два пати почесто МС од мажите, но прогресијата не е зависна од полот. Има повеќе критериуми кои може да го предвидат текот на болеста и еден од нив е возраста кога болеста започнува. Доколку болеста започне во млада возраст или околу 20-та година од животот, се смета дека може да има побрз и прогресивен тек. Доколку пак болеста започне околу 40-та година, тогаш може да има бениген тек. Не е точно утврдено на што се должи разликата во прогресијата на болеста и возраста на започнување на болеста, но сѐ повеќе има докази дека главна улога има генетскиот фактор. Како и да е, новите терапии се многу ефикасни во спречување на прогресијата на болеста. Раното започнување на терапија може да го промени текот на болеста и да го стопира или намали прогресијата на болеста.